Дојдовме да ги споделиме граѓанските вредности, во недела се изборите, сакаме да понудиме помирување, сакаме да објавиме војна на сиромаштијата во Македонија, сакаме да ја вратиме вербата во институциите на системот, во судскиот систем особено, медиумите да ги отвориме, да отвориме јавна дебата. Сакаме во меѓународните односи повторно да го вратиме достоинството на Македонија, не сакаме веќе провокации, препирки. Најважно од сѐ е да обезбедиме така наречено дескопјенизирање на Македонија, односно да и другите делови од Македонија се развиваат во економски смисол, затоа што мислам дека младите и понатаму ќе си заминуваат доколку не им отвараме нови работни места и затоа како држава сме спремни да влеземе во костец со најголемиот проблем, а тоа е невработеноста. Исто така сакам да кажам дека сето ова што би го правеле на централно ниво, би го спуштиле на локално ниво. Ние имаме наша изборна програма во која ги презентираме нашите вредности, нашите приоритети, нашите заложби. Нашата главна преокупација е да воспоставиме стабилна држава. Стабилната држава се обезбедува преку етничка и политичка стабилност и тоа се предусловите за економски просперитет. Истовремено ги презентираме нашите визии и идеи за економски активности насекаде во државата, посебно во овој регион, истовремено за да ги подигнеме економските активности, да обезбедиме рамномерен регионален развој, не да биде све во Скопје, напротив, да биде раширено. Овој крај во изборна единица 6, Гостивар и Тетово и Дебар, во минатото бил познат по голем број економски активности, во последно време тоа е замрено, се иселуваат младите, бараат шанса во странство да ги презентираат своите знаења и можности, ние напротив сакаме да ги задржиме, дури и тие што заминале сакаме да ги вратиме. Имаме неколку значајни проекти за Гостивар, пред се решавање на проблемите со водоснабдување, во 21. век да се занимаваме со недостиг и рестрикции на вода е стварно срамота. Имаме проекти за решавање на тие проблеми, имаме проблеми за решавање на сообраќајниот хаос во Гостивар, пред се катни гаражи, истовремено имаме готови проекти, вклучени во нашата програма за решавање на проблемите со капели, со велосипедски патеки во Гостивар. Во Тетово исто така имаме и во Гостивар проект за решавање на комуналниот отпад, изградба на депонии и многу, многу други. Пред се, ние сакаме да им обезбедиме работа на сите, нагласувам, на сите граѓани кои што активно бараат работа во Република Македонија, без да ги двоиме по ниедна поделба, ниту верска, ниту национална, ниту партиска. Напротив, ние сметаме дека сите треба да добијат своја шанса, сите треба да излезат на гласање, очекувам да бидат фер и демократски избори и дека масовно ќе се излезе на гласање и нормално сега во недела да својот глас го дадат за нашиот претседателски кандидат и да заокружат број 4, а за парламентарните избори ќе заокружат број 8.